За начинот на користење на системите на Централен регистар, односно за потребите на корисниците, се прават детални и обсежни анализи, нивна приоритизација се прави и потоа се имплементираат нови проекти, односно се надградуваат веќе постоичките. А конкретно во случајов ќе го напоменаме надградувањето на дистрибутивниот систем за издавање на електронски потврди, односно двата претходни системи преку кои што се издава електронски потврди ги вкрстивме во едно високотехнолошко решение за издавање на електронски потврди, односно дистрибутивниот систем. Да одговориме на прашањата од граѓаните, секој оној кој што ќе креира кориснички налог во централниот регистар, дефолтно во апликациите каде што има пристап, ќе му биде доделен дистрибутивниот систем со улога на регуларен корисник и таа секој еден регуларен корисник може да стане професионален корисник на дистрибутивниот систем и да ги користи потврдите, електронските потврди на еден малку поразличен начин од регуларниот корисник. Зошто е тоа така? Всушност, знаеме дека најголемиот дел од услугите во Централниот регистар се електронски и водиме сметка на вистина секој еден корисник кој што има потреба од истото да добие соодветна помош и истото да го направи на најбрз, најлесен, па и на најекономичен начин. Што значи тоа? Тоа значи дека професионалните корисници на дистрибутивниот систем во моментот по деталните анализи и нивното користење сме ги категоризирале тука банките, нотарите, сметководителите, адвокатите, извршителите, стечајните управници и така натаму, имаат навистина една зголемена потреба од секојдневно вадење на тие електронски документи и веднаш по надградувањето на системот, дозволивме да овие категории на корисници можат и самостојно да креираат, да конфигурираат свој пакет на потврди, земајќи ја во предвид тарифата и согласно тарифата да системот им пресмета соодветен попуст и на тој начин, на поекономичен начин да ги користат електронските потврди. Значи, секој регуларен корисник, кој што веќе креирал кориснички налог, може да стане професионален корисник на оваа услуга дистрибутивен систем. Одделението за маркетинг и односи со јавност, кое што е воедно и грижа за корисници, ги администрира и ги сервисира овој тип на корисници, е постојано достапно и може во било кој момент да не контактираат за да дадеме соодветна помош за секој еден корисник на овој систем.